Постојат три типа луѓе. Едни што даваат збор затоа што едноставно не знаат да кажат не. Ама после кога ќе си отидат дома па не можат да заспијат, затоа што не знаат како да го одржат зборот што го дадат. Други ти даваат збор кој што велат добар ден. И во истиот момент забораваат дека ти дале збор. Зошто? Затоа што не ми гајле. И на крај ги имаш оние што бројат до 10 пред да отворат уста. Тие мислат дека е подобро да си го пресечеш јазикот, отколку да си го прекршиш зборот што си го дал. Тие се вид во изумирање. Еко сибирскиве тигри или китовите. Со таа разлика што сибирскиве тигри и китовите се заштитени со закон, а овие не се заштитени со ништо. Но на оваа планета се повеќе владее мислењето дека овие третиве се идиоти, а дека дадениот збор им е важен само ним. Не знам дали сте забележале кај овие, кај толерантниве, кај цивилизираниве, кај демокративе, дека има се помалку луѓе што го почитуваат дадениот збор. Не треба да ми одговорите, прашање е реторичко. Токму тие ни испрати овде, да убиваме за нив. Мојде да умираме за нив. Опасни луѓе. Три. А кој е Итар? Трговецот е Итар. Банкарот е, политичарот е, лисицата е Итар, лавот не е Итар. Човекот со чисто срце не е Итар. Или си Итар, или имаш чисто срце, не може и двете. За жал, овие итриве се многу вешти на јазик, па ќе те убедат дека не само што морале да го прекршат зборот што го дале, туку дека тоа го направиле за твое добро, а обичните луѓе им веруваат. А така е тоа. Гладниот на ситиот секогаш му верува. И сега ве прашувам, што би бил единствениот правилен одговор на таквото однесување? Не, ова не е реторичко прашање, можете да ми одговорите. Куршум во чело? Куршум во чело? Или символично? Куршум во уста? Кога сите принципиални луѓе на планетава би имале таков животен пристап, часовниците сами би се местеле на точно време. Но животот е таков каков што е. А луѓето се многу полоши и од таквиот живот. Често не го ни заслужуваат. Добро знаеш зашто трошам толку зборови на тебе? Не знаеш. Затоа што сум длабоко разочаран. Овој човек овде ми зборуваше се најдобро за тебе. Поради него те спасив од воен суд. За тебе сум го трошил својот тешко заработен кредит кај многу важни луѓе. А не те ни знаев тогаш. И сега ми доаѓаш тука со некоја идиотска приказна за тоа како си играл покер во Приштина, па дека не те пуштиле да си одиш зашто си добивал? Не ме пуштаа да си одам. Сакав да им ги оставам парите што ги добив, не сакаа. Не ме пуштаа, ми ставија пиштол на чело. Ми викаат, не сме бандити, коцкари сме. Почнав намерно да губам. За Белја картите ме служеа. Значи ти си сакал да губиш, ама картите те служеле. Не знам, гледаш некој ментално заостанат овде, освен тебе? Не знам што се случи. Не можам да сватам, им требаше 18 сата да ми соберат се. Ми ги земаа и антиквитетите што требаше да ви ги донесам. Не знам дали имаш доволно ширина на духот за да ја опфатиш целата димензија на оваа глупост што ми ја кажуваш, затоа што ова не е обична глупост.
Не, ovo je ogromna glupost, to je King Kong glupost. Dobro. A što ti ličem ja tebe, a? Na bambula? Na ćumbe od Kongo, pa сега можеш да ми продаш лекови со поминат род? Така? Сега јас ке ти кажам како било. Така си почнал партија покер, си почнал и да добиваш. И си рекол, види, кој го ебе оно јарно? Нека чека. Тие пари онака не ми бегаат. Чека да им ги соберам ја прво парите на овие овде. Немој да ми кажеш дека не било така, зашто многу ке се изнервирам. Тие луѓе ги собрав заради тебе. Ти требаше да им ги продаеш тие антиквитети што си ги крадал таму по манастири, по куќи, по дома, на Косово, во Македонија, каде и да е. Те чекавме со сати. Не се јавуваше ни на мобилен. И луѓето си отидоа. Не сакам ни да помислам што сега тие мислат за мене. Знаеш што мислат? Мислат ово е Остап Бендер. Овој барон Минхаузен, тоа го мислат. А тебе, дечко, партија покер ти е поважна од мојата чест, така? И затоа за мене ти си завршена приказна. Крај. Конец. Енде. За мене ти си никој. Ај сега станувај. Жал ми е. Земи си ја чашата. Не знам што е работа со луѓето денес. Ке ти кажам. Се повеќе луѓе се водат според еден принцип. А тоа е дека принципите се глупост. Луѓе без принцип се опасни луѓе. Принципи. Но тоа е суштината. Принципите ти се штит, зад кој можеш да застанеш кога си во небрана. Ни Господ, ни пари не може да ти дадат натрешен мир како што тоа го можат принципите. Негде меѓу 11 и 13 век на Блиски Исток постоела една муслиманска шиитска секта, низарити, асасини, хашашини, пушачи на хашиш. Не е важно како се викале. Оно што е важно е дека секој припадник на таа секта минувал низ повеќе степени на иницијација. И ако успел да се искачи на врвот на пирамидата, тогаш водачите му откривале догмата на сектата, значи крајната вистина на човековото живење. А тоа е дека ништо не е вистинско. И дека се е дозволено. Значи народ, држава, вера, правда, пријателство, роднини, морал, принципи, се тоа глупости, што те ограничуваат. Се е дозволено за да ја грабнеш и да ја задржиш власта, значи да ги грабнеш парите. Е такви луѓе управуваат денес планетава. Тие немаат принципи, зашто со принципи не можеш ништо да купиш. Не можеш да купиш леб, не можеш да направиш атомска бомба, не можеш да си купиш бубрек, не можеш да си купиш срце ако си болен, не можеш ни пијачка да си ја платиш оде. Луѓето со принципи се убитници. Ние.
Рече дека 2 дена ќе биде затворено. Ќе реновираш нешто. Затворено. Ник не можам да не ги пуштам. Инаку затворено е, пишува надвор. Да? Овде имаш конјак, водка, джин и рум. Добро. Ти правам услуга. Инаку ова за мене е ситна работа, не е бизнис. Разбрав. Здраво. Здраво. Еве ни го. Што правиме сега? Кадалј бе? Зошто полека? Така полека, зашто полека? Оној го знам. Војник е, легионер. Оној другиот сигурно е некој шпион. Ќе се замешаат. Нана, дај 2 вискија. Сега. Добре. Само се држи на дистанца. Што е ова? Виски? Шише? Ај пробај кажи дали е добар. Колку години има? Некај 30? Има 30, има. Бе, какво е ова џубре? Ѓубре, а? Твое ѓубре. Што збориш, ма вискито ја што ти го донесов беше добар виски, заедно го пробавме? Едно шише, другите 11 се вакви. Не верувам. Значи лажам. Бе, не реков дека лажеш. Добра, ај, оди донеси друго виски, имаме некој муабет овде. После јас и ти ќе разговараме. Жена на 30 што нема деца не е комплетна личност. Ако е така, еве, јас сум одма доброволец да ја комплетирам. Повелете. Јас ке му идам. Полека, Што полека? Еднаш ни избега. Сега пак да го пуштиме. полека, бе. Колку пути сум те вадел од гумна заради ове твое брсање? Носам пиштоли Кај се? во багажник. Нана! Уште 2. Дупли. Добар ден. Добар ден. Едно виски, ако може. Само момент. Повелете. Што е вама? Рече ќе биде затворено. Што пушта секој? Пуштам и вас ве пуштив. Еба, ние сме друго. Прво. Да. Се сеќавате ли на мене? Вие што мислите, се сеќавам ли? Добро, да ве подсетам. Пред 1 месец бев тука со пријатели. Немавме пари. Јас ја платив тогаш со една пушка. У пушката имаше само 2 куршума. Вие тогаш у поверење ми дадовте $100 да ви донесам 100 куршуми. Еве ги. Ви благодарам. Се извинувам, но не можев порано да дојдам. Бев многу зафатен. Јас сум трговец и држам до својата репутација. Добра репутација може некогаш да вреди повеќе од $100,000 кеш во джеп. Тоа го знам од искуство, верувајте.
Имајте пријатен ден. Кај врзаш, бе? Седни малку да разговара. Немаме за што да разговараме. Има Тргни се. името, Вернер. Тргни се. Името. Тргни се. Бе, ти си бил многу неразбран човек. Не сакаш да разговараме? Не е убаво. Се додека не ми го кажеш името, нема излегување од овде. Јасно? Тргни се, бе. Никој да не мрдне! На колена. На колена! Долу! Ти реков да седнеме да разговараме? Не сакаше. Вие двајца, ај таму ќош. Вие броите до 10 пред да кажете или да направите нешто. Што? Со броење се избегнуваат грешки. Абе ќе ти бројам јас тебе кога ќе те нокаутирам. Доста! Вие двајца излагајте од тука. Дојдете друг пат. На кого му вадиш пушка? Стој ли ќе пукам? Пукај, бе, пукај! Ей, види ја ти, бе. Пукна? Браво! Зошто си толку глупава, мани, а? Опасна си. Ама од Марс се гледа дека нема да пукаш во жив човек. Хајде. Хајде брзо на ќошето. Брзо. И ти? Ама јас немам ништо со ова. Нели најболje да си одам. Абе, седи тамо и ќути. Ајде брзо. Ајде. И вие двајца таму ќош. Брзо! Е сега, јас и ти ќе разговараме. Го почнав разговорот. Разговорот може да биде многу. Многу корисна работа. Луѓето заборавиле да разговараат. Луѓето повеќе да разговараат, ќе имат многу повеќе разбирање. Овој разговор за тебе може да биде штетен. Може многу да трае. Името, бе, името ми треба. Името, разбираш? Чекај. Чекај. Ќе ти кажам. Слушам. Чув. Имаш млада жена. Кажи да спреми вечера, пошто ќе дојдам вечер. А ти до вечер ќе си мртов, бе. Некој влегол кај мене у магазин, ноќе. Земал 2 кила хероин. Се што имам. Целиот капитал сега во банкрот сум. Братучет ми Марко го видел човекот, ама не го познава. После неколку дена ме видел заедно на кафе. Братучет ми изгазна на мина и загина. Значи само ти знаеш
За кој човек станува збор? Немој да ми речеш дека не разбираш што зборувам. Додека не ми кажеш кој е човекот и каде можем да го најдам, нема излегување од овде, јасно? А ќерка ти полнолетна е? А? Може со неа утре? Мене ме бараат. Моето име. Името! Што го сакатат? Сакам да видам од што материјал има. Лошо ми е. Изгледа од вискито. Името, бе! Името! $500,000. Што? Бизнес предлог. 250,000 по човек. Што збориш, бе ти? Долари. Американски долари. Со пирамида. Со око на врвот. Порано можеле да се заменат за злато. Од 1971 година не може. Тоаш американците рекле, види, доларот е наша монета, ама е ваш проблем. In God we trust. Или во Бога веруваме. Така пишува. Пишува и Ануит Коептис, или Бог, го поддржува нашето превземање на светот. Нов светски... Поредок. Дојдов само да си го платам долгот. Ти сакаше да разговараш? Како ти се допаѓа разговоров? Доста! Доста, доста! Добро. Како ќе кажеш? Нема разговор, нема живот. Добар пријател беше. Извини за хаос. После мене ќе дојдат едни луѓе да го расчистат нередов. Ние денес не сме биле тука. Ни Мартин не биле тука. Јасно. Можеш да одиш? Аха. Како беше она? This is a beginning of a beautiful friendship. Со тоа што кучето му е најдобар пријател на човекот. Кучето не може да му биде најдобар пријател на човекот. Пријателството е можно само меѓу еднакви. Еднакви сме ние. Ти и јас. Има и нешто поважно од пријателството. Што?
пород. Повелете. Горди, ова е Вернер. Милови. Со Вернер заедно дојдовме во земја. Само тој беше многу зафатен, па затоа не сум го донел порано. Повелете, седнете. Па како си, бе, Горди, од завчер? Имаш некое полесно прашање? Како сум? Како може да бидам? Никако. Никој ништо не купува. Луѓето немаат пари за леп. Се собираат пред владата, бараат владата да ги стрела. Не може да издржат сиромаштијата. Аман, бе, Горди. Те прашав само како си. Што не ми одговориш кој човек? Ми одговораш кој некој лигав евреин. О, да, ти си евреин. За бизнис најдобро е да си евреин. Сакате да истурате расистички отров? Добро. Не сакам да се расправам со вас. Сакате кафе или нешто друго? Не, фала. Не, фала. Слушај, Вернер е експерт за антиквитети и мој најдобар пријател. Па би сакал да му го покажеш тоа. Ме слушаш ти мене? Види, Горди, не знам како е во твојот свет. А во мојот свет, кога ќе кажеш за некој дека ти е најдобар пријател, тоа значи, прво, дека си сигурен дека нема да ти пука во грб. И како второ, дека можеш слободно да му ја покажеш статуетката. Горди, ве молам. Одлично. Злато. Злато. И стара е. Колку рече дека е стара? 2200 години. Александар Македонски, а? Александар Македонски. И другите две се златни. Златни ти кажав. И ти ги види и двете. Ги држе во раце.
Боже, да ги видите трите заедно, ке се воодушевите. За то дали и колку ќе се воодушевам, ќе ти кажам кога ќе видам колку сум заработил. Ке заработиш многу. Двајцата ке заработиме. Тројцата? Тројцата? Што значи тоа тројцата? Арно, јас имам договор само со тебе. Само со тебе, делиме на два по пола. Еј, не се смеј! Добро, добро. Ќе делиме братски. Еј! Смири се. По пола. Кажи ми кога треба да дојде таа, како се викаше, Тони? За 15 минути. Секогаш е точно. Горди, пријатно. Што ми го носиш овој овде? Лош човек, од очите му се гледа. Смири се, млад. Не сакам да се смирам. Не сакам секој да знае што работам. Секој. Вернер не е секој. Вернер ми е најдобар пријател. Вернер си го ризикувал својот живот за мене. Јас не работам ништо без Вернер. А и Вернер не работи ништо без мене. Не ми е гајле. Мене ми е гајле. А тоа значи дека и тебе ти е гајле. Затоа седи таму и да не си писнал. Седи! Значи, бара $120,000 за трите. Да. Ти ги немаш тие пари. Да ги имав, немаше да ми требаш ти. Ти требам, зашто ти е страв. Кажи ми, колку ќе заработиме? По пети пат. Кажи ми, колку ќе заработиме? Ако успееш да ги пренесеш во Западна Европа, 500, 600 илјади, по 300 за секој делиме на два, немој да го заборавиш тоа. Грците, нозете ќе не ги бацуваат и ќе не молат да ни дадат куп пари. Сите ќе сакат да ги купат. Сите, а? Кажи ми сега за човекот. По 100 пат. Еј, сакам да знам кому му давам 120,000. Даваш 60 илјади се мои. Горди, човекот. Пријатели сме одамна. Добар човек е, мирен. Во животот мравка не згазнал, ако згазнал сигурно и си извинил. И тој твој мирен човек е познат во бизнисот, има досие во полиција, бил во затвор. Не, Што не? се не. Од скоро се бави со тоа, од пред неколку месеци, од очај. Остана без работа. Ова што го нашол е на вистина почетничка среќа. Има жена и син единец. Син му мора итно да се лечи во Виена, инаку ќе умре. Рак. 16 години. Жена му е домаќинка. Но сето тоа не е важно. Јас ти кажам што е важно, а што не е важно. Колку треба да плати за лекувањето? Не знам, околу 70.000. Добро. Кажи ми сега за таа Тони. И со неја се знам одамна. Не ова за мене, ама сега нема назад. Го носиш тоа? Дај да го видам. Ќе го видиш, веќе дојде време. А зошто не го предложи овој бизнис со фигурите на таа Тони? И предложив.
Рече, благодарам, не се разбира во тој бизнис. И како тоа ти знаеш со што се занимава таа Тони? Таа ми кажа. Има легален бизнис. Увезува парфеми, накит, облека. Неколку пати купи слики од кај мене, соработуваме. Еден ден дојде и отворено ми рече: Горди, имаш пријатели низ цел свет, ако можеш да најдеш од тоа, добро ќе ти платам. И реков дека не ме интересира и дека не сакам да имам никаква врска со тоа. Во ред рече, заборави што сме разговарале и останавме на тоа. После дојде копачот со статуетките. Си реков, еве шанса да се заработи. Знаеш, почна да ме фаќа страф од старост без пари. Немав доволно за сделката и затоа ти предложив тебе. Ти рече дека се ке средиш. Ете, тоа е тоа. Господи, се мразам поради ова со Тони, ама... Ова е прв и последен пат, верувај ми. Тоа го велат сите. Не се откажал никој. Многу пари се вртат во тој бизнис, Арно. Многу. А мене сега навистина ми е тешко. Не знам од што ќе живеам утре. Ко памтиш они стариот евреин од наша улица во Анверс? Имаше дуќан како твојов, антикварница. Продаваше што вистински, што лажни антиквитети. Се сеќаваш како правеше кога ќе продадеше нешто? Губам пари, губам пари. Живееше мизерно. Ко скот, исто ко тебе. А син му го памтиш? Една будала. Возеше точак и лето и зима. Имаше штипки на панталоните. Кога умре татко му, почна да вози Порше. Немам пари, Арно. Немам. 60.000 тоа е се. Што се денес 60.000? Што е? Не ми веруваш? Понекогаш се прашувам што ден ќе беше кога те сретнав. А така ли? Сега ќе те подсетам. Се запознавме една вечер во Анверс. Кога едни со голи глави и со кукасти крстови ќе те утепаа од ќотек да не поминев тука случајно. А знаеш зошто те тепа? Од ќејв. Затоа што си евреј. А потоа дојде и она. Другото. Го се молам на Господа за денот кога сигурно е Тони. Повели, Тони. Тони, ова е Арно. Арно, ова е Тони. Антонија. Тони, повели, седми. Тони, сакаш кафе? Да, секако. Пред малку го направив. Јако. Такво какво што го сакаш. Со многу шекер? Да, многу, многу шекер. Повели, Тони. Благодарам. Како кафето, Тони? Одлично. Како и секогаш.
Ми го носат пријатели од Италија. Не знам дали сум ти кажал. Не, ама тоа ти е одлична идеја. Сакам добро кафе. Да, гледам. Затоа и те почитувам. Меѓу другото. Дали знаете дека во државава се увезува најлошото кафе на светот? Да. Мислам, они прават страшни напори, ама сепак успеваат да го увезат најлошото кафе на светот. А кафе? Кафе кај нас се пие колку што сакаш. Утринско кафе, дневно кафе, вечерно кафе, кафе аперитив, кафе дигестив, сиктар кафе, кафе со пријатели, кафе со непријатели, кафе ако си расположен, кафе за да те расположи, кафе пред секс нормално, кафе после секс, нон-стоп кафе, лошо кафе. А правењето кафе? Правењето кафе е наука. Наука за видот на кафето, за квалитетот на водата, за содржината на минералите во неа, за апаратот во кој што се прави кафето. Пример, дали знаете дека за кафе, како ова, најдобра е минерална вода? Да? Значи не газирана, минерална. Водата никогаш не треба да врие. Треба да трепери. 80 степени. Златно правило. 1 центилитар вода на 1 грам кафе. И дали некој ги знае овие работи? Не. Епа ако тука се пие толку многу лошо кафе, тоа значи дека луѓето не ни знаат што е тоа добро кафе. А тоа пак значи дека не ни заслужуваат подобро кафе. Што значи дека не заслужуваат подобро што и да е. А тоа пак значи дека го заслужуваат тоа што го имаат, тоа што им се случува и тоа што ќе им се случува. Јас велам дека тоа е одлично. Зошто? Затоа што се додека има такви овци за стрижење, ние кои што разбираме нешто, секогаш ќе имаме подобар начин да заработиме. Ние тројцата го знаеме тоа. Затоа сме тука, нели? Госпоѓо, ги носите ли парите? Ја носите ли робата? Јас прв прашам. А јас сум дама. Впрочем, тој што плаќа секогаш има предност. Да. Поен за вас. Кога се работи за поени во животот, верувајте дека знам како се добиваат. Бидете сигурен. Во ред, бидејќи Горди гарантира за вас, ќе ви одговорам. Да, ги носам парите. Ја носите ли робата? Да. Одлично. Може да ја видам? Да ја видите. Кил. Ги носите ли парите? Предпоставувам дека тоа што го извадивте, а што не го видов добро, беше кокаин? Тоа што го видовте е кокаин. Истиот оној што му го дадов на Горди за проба. Ги носите ли парите? Кажав дека Горди гарантира за вас. 35.000. Се надевам дека ова што го видов се вистински пари. Вистински се. Вистински. Сега во чантава имам нешто за проверка на квалитетот на робата. Да преидеме на работа. Да поминеме на работа.
Сега доби 2 поена. У пакет. Ова е твојот дел. Ало, Вернер, дојди. Добро, ќе ги земеш после. Ти треба кеве, вода и некое средство. Што ти е бе тебе? Ти требаат вода, кебе и некое средство. Ова е страшно. Не. Само така ти изгледа. Иначе се е нормално. Ова е страшно. Ова е бизнес. Го гледаш секој ден на телевизија. Само пушти вести. CNN, BBC, NBC. Што сега? Што сега? Сега? Сега ќе ги купиме статуетките. До сега нема пари. Сега имам. Ја уби жената. Која жена? Ова суштество што беше тука, ова не беше жена. Ова беше наркоман. Ми доаѓа овде нашмркана до небо, па ми плямпа за кафе. Мене. Со наркомани не терам бизнес. Премногу се глупи за да ги оставиш у живот. Ти, шекер за кафе. Ова не е кокаин? Горди, бе. Опусти се бе малку. Ке ги купиме статуетките. Ке се обогатиш. Па ке си живееш среќено до крајот на живот. Ај сега дај ги тие 60.000. Страв ти е да не те убијам? Имам доволно добра причина да не те убијам. Или... Бум! Абе, горди, бе. Не знам. Не сум веќе во ништо сигурен. А може би некој знае дека Тони бил овде. Може би некој ја видел како влегува. Може. Се може. Само не може да се живее со страве. Заморно е. Подобро тоа, отколку убиец. Ајде. А сега ќе си држиме лекции за морал. Добро. Еве една бесплатна за тебе. Што беше таа Тони, Горди? Човечко суштество. Човечко суштество. И била коректна, ти така рече. А колку луѓе убила со дрога за 10-15 години таа коректна жена? Су видел деца од 6-7 години како се дрогираат. Колку деца убила? 10, 50. Јас би рекол 500. Колку мајки наркоманки родиле деца дегенерици поради неа? Јас би рекол неколку стотини. И ти сега се потресе зашто виде како умира убиец на 500 деца, а не те потресува судбината на тие деца. Зошто? Затоа што не умреле тука во твојот доѓање. А Тони умре безболно. За секунда. Не ни знаеше што и се случува. А тие деца умираат по 100 пати на ден пред вистински да умрат.
Горди. Što si ti? Nekakov ангел odmaznik? Не. Јас само бев посилен од Тони. Еден ден некој ќе биде посилен од мене и тоа ќе биде крај на мојата приказна. Тука нема кукање. Сите сме животни во џунгла. Сите јадеме некого додека некој не изеде нас. Мислиш дека има разлика меѓу тоа да бомбардираш некаде некоја земја за да ја земеш нафтата, да убиеш човек за да преживееш и да заколеш пиле за да се нахраниш? Не, нема разлика. Немој да се лажеш. И така ќе биде се додека кучето му е најдобар пријател на човекот. Така стојат работите. И затоа сега смири се. Ќе се напиеме кафе. Ќе го почекаме твојот пријател. Ќе му ги купиме фигурите. Што е? Што ме гледаш? Мислиш ќе го убијам и него? Не. Зошто да го убијам? Сега имаме пари за бизнис. Бизнис. Во животот треба равнотежа. Дај се од тоа кафето со температура на вода од 80 степени. Како е Александра? Ej, ostavi ја неа. Од што умре Марејке? Срцето. Не издржа. Ама, не се мачеше. Арно, ќе ти кажам нешто, ама немој да се занесуваш. Никогаш, ама баш никогаш не те спомна со ниеден збор. Еден ден дојде кај мене и ми рече: Горди, трудна сум. Арно е таткото. Ама тој не го сака детето. Тој сака да абортирам. И јас не сакам да убијам човечко суштество, јас сум верник. И јас сакам да имам дете. Ако Арно не го сака детето, јас не го сакам Арно. Ме гледаше со незините сини очи и знаеше дека ја сакам, иако никогаш не го кажав тоа. И реков: омажи се за мене. Јас те сакам и тебе и детето што ќе се роди. Како може да не го сакам тоа дете кога е дел од тебе? Ето тоа беше. И да знаеш, никогаш не и кажавме на Александра. А како е Александра? Добро. Добро. Студира историја на уметност. Добро. Што не ја прати дома, во Белгија? Не сака никаде да оди. Вели, ова земја била прекрасна, полна со можности. Оној што не го гледа тоа е монументален кретен. Така, а? Така вели Александра. Зошто се пресели тука? Тука сум пораснат. Тука сум роден. Порано луѓето овде не беа вакви. Нешто се случи. Ти тоа не го разбираш, ти си роден таму. Сакаше да избегаш од мене, а? Добро, што дуќан ти ова? Антикварница ли е? Галерија ли е? Отпад ли е? Антиквитети и уметнички дела, стари и современи. Да. Што е ова? А? Болка. Што? Така се викала сликата. Абстракција. Кој ќе ти го купил? И ја тоа се прашам. Па што си ја ставил? Од еден пријател на Александра. Александра инсистираше да му ја купам, немал пари.
Морав да му платам 500 евра. Се скаравме со Александар заради тоа. Малку биле. 500 евра, срце ме боли. Фрлени пари. Де, парите се за трошење. Парите се за живеацка. Гледаш, тоа е разликата меѓу мене и тебе. Сигурно. Знаеш кој е измислил абстрактна уметност? Евреите. Ама од царска Русија. Сакале ептен од ништо да прават пари. Една четка, 50 грама боја, малку платно, милионче у джеп. Чиста работа. Аман, доста со тоа. Доаѓа често тука. Секој ден. Сега не е тука, замина насело да истражува некои фрески. Ти ми ги покажеш парите. Мислам, ти си стварно будала. Па пред 19 години ти ја доверив ќерка ми да се грижи за неја. Мислиш дека би го убил човекот што се грижи за ќерка ми? Еј, Александра е моја кирка. Моја. Немој случајно да го заборавиш тоа. Никогаш, никогаш. И немој да си кажал. Ке те убијам. А значи секој може да убие за нешто, а? А парите? $60,000. Тоа е се. $120,000. Ти плати ги статуетките. Арно, не си веќе професионален војник, не кажа зошто. Принципите ми се разидува. Сепак, животот ти поминува во убивање. Ти бери си гајле за твојот живот, не бери гајле за мојот. Мојот живот е љубов и грижа за ќерка ми. Твојот живот ти поминува во чекање да ти се случи нешто добро. Види се вре на што личиш. Како гасната свеќа си. Цел живот изгледаш како 15 години постар. Ајде, престани да навредуваш. Од кога влезе овде само навредуваш. Не навредувам. Констатирам. Ти ја кажувам вистината, ако таа е навредлива за тебе, тоа е твој проблем. Но, ако некој е навредуван и понижуван, самиот си е крив. Зошто го дозволува тоа? Треба да имаш храброст и да му плеснеш шамар на тој што те навредил, но и да бидеш спремен да ја платиш цената. А цената може да биде понекогаш многу висока. Но, само ако си спремен да ја платиш цената, ќе те почитуваат или ќе те мразат. Ама никој, никогаш, нема да те понижува. Тој е Копач. Оди отвори. Оди отвори. Повели. Ова е Арно. Арно Копач. Мило ми е. Малку доцнам, се извинувам. Имав проблем со автомобилот. Стар е. Југо, 40. Мислам, Југо 45, 40 години стар. Ама за жал, автомобилите не се како ракијата, не стануваат подобри со времето. Го мразам ова. Мислам дефекти. Но тоа е тоа. Нема друго.
Мислам, друг автомобил. Ги гледате цените на автомобилите денес? Што мислат, дека сите крадеме? И дека сите имаме еден куп пари да дадеме за автомобил? Има и честни луѓе. И тие честни луѓе заслужуваат пристојно да живеат. Но тоа е тоа. Човек мора да се помири со некои работи. Дури и кога не се согласува со нив. Брзам. Ги имате парите, јас ги носам работите. Да, веднаш. То 20.000? 120.000. Извинете, брзам, знаете каква ми е работата. Пријатно. Само еден момент. Ама морам да... Може да дојдеш. Ако минуваш низ пекол, продолжи да одиш. Зашто само така ќе можеш да излезеш од него? Што направи? Што направи? Ја обезбедувам наследство на Александра, ете што направи. На Александра не и треба такво наследство. Нели? А ти го донесе овој бизнес. Јас никогаш не би ти предложил нешто нелегално. Што сакаш? Само малку да бидеш криминалец? Не волк. Волк. Не може тоа така. Курва си, иако само еднаш си легнал за пари. Кога ти го предложив овој бизнис, еден глас постојано ми велеше: не прави го тоа, не прави го тоа. Господ! Тој и постојано ни зборува, само не сакаме да го чуеме. Ете, убаво. Ти си верник. А верувај дека оној е сега на подобар свет. А она наркоманката, она дилерката е... Ишто не ти е гајле кај да ја пратиле, сигурно заслужила. Боже, 2 човечки живота и детето ќе умре. 16 години. Јас се грижам само за своите. Но што си мислам? Човек како тебе. Сигурно би имал фотографии на Марејке и Александра тука, на бирото, а ти немаш. Па се си мислам, или ги криеш кога доаѓам... Еј, не фаќај таму, бегај! Или ги криеш кога доаѓам. Добро, зошто ги криеш? Кога знаеш дека можам дома да ти дојдам за да ја видам Александра. Убава жена беше нашата Маријке. Ама Александра... Мојата Александра. Мојата! Мојата Александра! Фотографиите треба да стојат кај што им е место. Па добро, што човек си ти? Ти требаат апчиња, виски, за да се справиш со најмал проблем? И треба. Ми треба.
Сега најмногу ми треба Господ. Јас не сум убиец. Убиец. Потребна е голема храброст за човек да си дзирне во душата и да си ја каже вистината. Да си каже да. Јас го сакам тоа и за тоа сум спремен да жртвувам толку и толку. Ако успеам, добро. Ако не успеам, пак добро. Малкумина се способни за такво нешто. Ти не си. Затоа што си исплашен. А кога човек е исплашен, тоаш не може да ги надмине своите граници. Човек што не си исплашил во животот не е човек и никогаш не може да се надмине. Што сакаш ти од мене? Врати ми ги парите. Ке ти ги дадам фигурите и оди си одовде за секогаш. Еве ти ги твоите пари. И нешто повеќе. Знам дека се што имаш чуваш за Александра. И не грижи се. Нема да ја кажам дека сум и татко. Го имаш мојот збор. Твојот збор. Никогаш да не си го довел под сомнеж мојот збор. Никогаш. Вернер. Собери ги парите и оди отвори. Се е во ред. Немаше проблем. Овде? Овда. Горди многу добро го поднесува ова. Наистина си ми изненадил. Браво, Горди. Ке гориме во пеколот. Сигурно. Ако постои такво нешто. Пекол, рај, Господ, ѓавол. Соарно понекогаш водиме такви дискусии за религија, филозофија. Само некога сме во бизнис. Филозофирањето ја отапува острината на акцијата. А деновиве ќе дојдеме овде да размениме мислења за Господ. Со чаша добар виски се разбира, Горди, ќе ми биде задоволство. Да не си стапнал повеќе овде. Никогаш. Ни ти, ни Арно. Господ гледа. Господ гледа. Господ гледа. Не сум баш сигурен дека Господ толку се занимава со нас. Господ сигурно рекол, еви се што ви треба, побркајте работа. Сакам да видам колку вреди. Сакам да видам од што материјал сте направени. Каде се фигурите? Горди. Горди. Што е? Двеве немаат иста тежина како првата. Полесни се. Не приметивте? Вие сте експерти. Јас не сум ги пипнал. Овие две се позлатени. Фалсификат? Да.
Нели си ги видел и двете пред тоа? Прв пат ги гледаш трите заедно, нели? Па не, ги видов, ама некако на брзина ја остави едната, ги прибра двете и... Ни мравка не згазнал. А бевме пријатели. Зошто? Зошто? Од алчност, од очај, од глупост. Се едно. Нашол една, пресметал колку може да добие од тебе, му се видело малку. Па нарачал да му направат и други две. Просечните луѓе не можат да размислуваат кога се под стрес. Почетничка среќа, како не. Човекот беше глуп, а опасно по живот е да си глуп. Но, таков е животот. Некојаш добиваш, некојаш губиш. Ние баш и нема да изгубиме. Ја имаме третата фигура, ќе ја продадеме нешто и ќе добиеме. Или како што викате вие евреите, нема мал ќар, ќар си е ќар. Одиме. Ги имаш тие 120.000? Не, му ги вратив неговите. Ке ни требаат за она другото. Ке треба да инвестираме повеќе од колку што планиравме. Ке ти објасни. Горди, дај ги парите. Горди, парите. Не ги давам. Не ги даваш? Не. Одете си и двајцата. За секогаш. Горди, пред некој ден се запознав со ќерка ти, Александра. Многу едноставно. И почнав муавет за уметност. Се спријателивме веднаш. Така работам. Сакам да знам се за луѓето со кои влегувам во бизнис. Пиевме кафе. Страшна женска. И паметна. Си направил нешто вон сериско, Горди. Секоја чест. Знаеш ли како се шетаат денес девојките по улица? Полуголи. А керка ти, едни цицки. Едно газе, Горди, ке збудалев. Ама имам еден принцип. Не мешам секс и бизнис. Ти го кажувам ова за да знаеш дека имаш избор. Или да ми ги дадеш парите сега, значи да инвестираш и да заработиш. Или да ти скршам на брака, да ти ги земам парите, да ти ја земам и Александра и да ти ја вратам откако добро ќе си поиграм со неја, откако ти ќе ми додадеш уште еден куп пари, Горди. Гледај. А, Горди? Гледај, Горди. Ќе умре. Како е да си убиец, Горди? Ти реков да броиш до 10 пред да отвориш уста. Сега е мртав. Јас го убив. Не ти.
средбата с тебе, која си ја побарал за жена, Марија ќе дојде кај мене. Побара од мене да не кажам никому дека детето што ќе се роди е моје. Побара да се грижам за детето и за тебе, ако треба. Мислиш дека не секогаш ќе знаеш да се справиш со живот. Сигурно чувствувала дека нема да живее долго. И дадов збор. Сум ти помагал и без да знаеш. Но, тоа сега не е важно. Важно е ова. Јас секојаш го држам збора што сум го дал. На свој начин. Но секојаш. По секоја цена. Што ќе ми остане ако го немам тоа? Што ќе ни остане на сите нас ако го немаме тоа? По тоа се разликуваме од животните. Не е се лага. Не е се дозволено. А ти ќе го надминеш ово. Господ ке ме казни. Ке прифатам понизно казната. Сега знам се она во што секогаш верував вистинско. А во што веруваш? Горди. Биди лојален. Почитувај ги родителите своји. Не убивај. Не врши прељуба. Не кради. Не сведочи лажно. Не посакувај ништо туѓо. Време е да го живееш животот што си го сонувал. Не се срами ако те треснат од земја, срами се ако не станеш. За да успееш, храброста е поважна од талентот. Ако не знаеш кај да одиш, погледни од каде доаѓаш. За да се справиш со сегашноста и да изградиш иднина, минатото е најдобро оружје. Знај дека успехот на заедницата е поважен од успехот на единката. Нема потреба да викаш ако си во право. Не е доволно да не правиш зло, треба да правиш добро. Колку си посигурен во себе, толку си понесовршен. Однесувај се еднакво и кога имаш и кога немаш. Биди мудар, но не го покажувај тоа. И сиромаштијата и богатството се деца на мислата. Во недостиг на аргументи одврзи го кесето. Не верувај во таа поговорка. Јадицата нека ти биде постојано фрлена, рибите ќе бидат таму кај што најмалку се надеваш. Зборот што нема да го кажеш ти е роб, зборот што ќе го кажеш ти е господар. Запомни, лагата дава цвет, но не дава плод. Знај дека ќе се каеш само за она што не си го направил. Ако сакаш некој да не постои, не го убивај. Доволно е да не го гледаш. Кога некој ќе ја премине границата, за него веќе нема граници. Постојат луѓе што работат и други што ги присвојуваат заслугите. Биди од првите, конкуренцијата е помала. Еден живот не вреди ништо, но ништо не вреди колку еден живот. Тешка работа, упорност и разум и ќе постигнеш се што ќе посакаш. Ако брзаш, оди од околу. Биди лојален. Биди лојален. Далеку на исток се наоѓа запад. Губење пари, мала загуба. Губење чест, огромна загуба. Губење храброст, ненадоместлива загуба. Ќе пробаш многу горчливи супстанци во животот, но ниедна не е толку горчлива како кога ќе молиш за нешто. Мислиш дека не се осмелуваш зашто потватот е тежок. Не е така. Потватот е тежок зашто не се осмелуваш. По патот подоцна се стигнува до местото никаде. Најголемата мудрост
се вика решителност. Никој не станал добар морнар на мирно море. Проблемот на човекот е во тоа што тој не е за фалење. Почнуваш да старееш кога ќе престанеш да учиш. Човекот не е река, тој може да се врати. Не се грижи ако си спор, грижи се ако стоиш. Подобро е да го разбереш прашањето, отколку да го знаеш одговорот. Барај многу од себе, малку од другите. Тишината е пријател кој никогаш нема да те предаде. Ако научиш да слушаш, лесно ќе научиш да зборуваш. Имаш 2 уши и 1 јазик. За повеќе да слушаш, а помалку да зборуваш. Презирот треба внимателно да го трошиш. Многумина го заслужиле. Страшно е кога оние што не знаат да слушаат си земаат право да заповедаат. Мудриот е секогаш смирен, другите се те терават под товарот на грижите. Не го колни мракот, запали ја светјата. Реката ја пробива карпата со истрајност, не со сила. Никогаш, никогаш, никогаш не се откажувај. Никогаш. Кога Господ затвора една врата, секогаш отвора друга. Негувај го телото за душата да сака да остане во него. Со здрав дух, до здраво тело. Кој станува рано, моча кај сака. Задните тркала на автомобилот минуваат таму кај што минале предните. Знаењето не е наука, како што ни градежниот материјал не е куќа. Со волја ќе се качиш на врвот на планината. Без волја ќе останеш во подножјето. Сакај се себе си и ќе имаш пријатели. Единствената личност која ќе те следи до крај си самиот ти. Искуство е она што го добиваш кога не го добиваш тоа што го сакаш. Во животот не постојат проблеми, постојат само предизвици. Ако сакаш да направиш нешто, знај дека против тебе се оние што сакаат да го направат истото, оние што сакаат да го направат спротивното и огромното мнозинство што не сака да прави ништо. Гревовите, долговите и непријателите ни се секогаш поброени од колку што мислиме. Кој има поголем покрив, има и повеќе снег на него. Брзањето е од ѓаволот. Господ работи поспоро. Трпението е како дрво со горчлив корен и сладки плодови. Светлината е бескорисна ако ги затвориш очите. Господ за секого има по едно овошје. Не биди премногу благ, ќе те голтнат. Не биди премногу горчлив, ќе те плукнат. Ако ме лажеш за цената, не ме лажи за квалитетот на стоката. Оној што сака да направи нешто, ќе најде начин. Оној што не сака да прави ништо, ќе најде оправдување. Среќата помага понекогаш, работата секогаш. Годините се важни само за коњите. За тој што чувствува, животот е трагедија. За тој што наблюдува, животот е комедија. Случајност, тоа е псевдонимот на Господ кога не сака да се подпише. Глупостите се како данокот. Еднаш мора да ги платиш. Некои луѓе толку убаво зборуваат, што не слушаш што кажуваат. Пеколот е празен, зашто сите слегле на земјата. Верувај во Господ, но не барај помош од Него. Ветрот ја гаси светјата и го пали огнот. Одсутните ги убиваат со зборови. Животот е мистерија која треба да се живее. Не е проблем што треба да се реши. Подобро е да те навредат, отколку да навредиш. Оној што вреди, бара само од себе. Оној што не вреди, бара само од другите. Ништо не е без последици. Значи, ништо не е бесплатно. Силата на водата доаѓа од изворот. Тој што не напредува секој ден, назадува секој ден. Тој што има
цврсти правила, ретко ќе залута. Последиците од бесот се поголеми од причините за него. Меѓу презирот и одмаздата, избери го презирот. Тој побргу ќе ја избрише навредата. Орелот лета сам, чавките летаат во група. Оптимизмот доаѓа од Господ, песимизмот од човекот. Бирај песимизмот на интелигенцијата или оптимизмот на волјата. Биди лојален. Биди лојален. Thank you.